Градскиот ракометен клуб Борец доби нов управен одбор. Советот на општина Велес ја донесе одлуката за избор на новите членови на раководството. Како што информира претседателот на Општинскиот совет Душко Петров, помеѓу нив се и двајца членови кои доаѓаат од навивачката група Гемиџии. Сепак тој не одговори дали се надминати проблемите со кои се соочува клубот, со оглед на тоа дека минатата недела од Борец соопштија дека ги прекинуваат сите активности поради неисплатени плати. Беше донесена одлука за избор на членови на одбор на директори на Градскиот ракометен клуб Борец. При тоа беа избрани Ристе Велковски, Стојан Мирчевски, Петре Климкаров, Маријан Неделковски, Томе Бабунски, Тоше Кирков, Дарко Тикваров, Маријан Грумбаровски, Тони Шопов, Тоше Тутарков и Петре Здравковски. При изборот се водеше сметка да се изберат луѓе кои што имаат поврзано со ракометот, луѓе кои што знаат да менаџираат со играчите во клубот и кои што ќе постигнат успех во понатамошната сезона.